Добар ден, почитувани, добре дојдовте во уште една нова Телма амбуланта. И овој петок, наш соработник во емисијата е клиничката болница Жан Митрев. Во наредните 45 минути ќе зборуваме за една непријатна состојба кај жените, која што мачи голем дел од нив, односно за спуштената бешика, која што доведува до неволно мокрење, но и за спуштената матка. Што се случува кога ќе дојде до промени на карличното дно, ќе ни појасни денешниот гостин, професор доктор Васил Илиев, гинеколог акушер во Жан Митрев клиник. Професоре, добар ден. Добре дојдовте повторно во Телма амбуланта. Добар ден. Кај жените после 40-та година се случува да почнат да се спуштаат гениталните органи како што е матката. Се работи или за болест или за состојба? Да. Значи да почнам од почеток малку да дадам едно кратко објаснување. Веднаш се работи за една состојба која што е на ивица меѓу голем физиолошки проблем, односно болест, и која што се сваќа доста не сериозно, односно се сваќа како една природна појава со старење на жената, што всушност и не е точно. Имено, сите органи во нашето тело се на некоја подлога или на некои лигаменти ги викаме, структури држат и имаат своја позиција во нашиот организам. Исто така и гениталните органи се зависни од структурата на карлицата, карличното дно, структурите што се викаат фасци, тоа се сврзни ткива кои што ги организираат и лигаменти на кои што се обесени, да речеме, висат и кои што ги подпираат органите. Во текот на животот женските репродуктивни органи се изложени на многу промени, меѓу кои најдрастична промена е бременоста. Значи, во текот на бременоста настанува 12 пати зголемување на волуменот на матката и исто толкова поместување од своите позиции. Пост бременоста доаѓа до нејзина инволуција, али никогаш не е идентична за околните структури. Околните структури стално доживуваат некоја дисторзија, односно статичка дисбаланс во однос на претходната состојба која што била. Тоа се тие така наречени најчести причини за настанување на спаѓање и колапс на гениталните органи, значи не е тука само утерусот, не е само матката, него збориме за вагината, предниот, задниот зид на вагината и стално придружни ке бешиката, односно мочниот меур. Така. Кај пациентки... Професоре, може ли да испадне матката комплетно преку вагиналниот отвор? Значи, тие се најтешки случаи на тотален пролапс, кога целата матка е надвор со целата, скоро со целата вагина или со целата вагина е надвор. Значи, практично настанува еден тотален пролапс и на вагината и на матката. Тоа се најтешки случаи, така наречени, кои што, за жал, треба да споменам дека во белата раса, генерално земено, генетската структура на мускулната и подржната структура на ткивата е послаба во однос на другите раси. И посебно во овие краишта, Балканот и нашата земја се подложни на таков модел на работа, искрена физички напори, каде што тие се изложени на дополнителни стресови и допринесуваат да таа патологија многу често ја среќаваме. Ја можам да ви спомнам и некои испитувања што ги правевме во Македонија, каде што и кај млади особи наоѓаме некој степен на спуштање на гениталните органи во однос на нормалата. Тоа е често пати последица на структурни промени во ткивата. Значи, ткивата содржат срзни влакна, еластични влакна, содржат фиброзни влакна и мускулни влакна. И сите тие во текот на циклусот, посебно кај жените, доживуваат влијание од хормонскиот статус. Хормонскиот статус е многу важен и мислам дека треба да се води рачун дека на различниот степен на хормонски акцептабл, прифатливи структурни промени кои што настануваат кај жените после или во перименопаузата треба да бидат евалуирани на време, затоа што тогаш сме најуспешни во пружењето на третман, помошта што треба да ја даде. Споменавте дека бременоста е една од главните причини за појавата на овој проблем. Дали треба жената дали доволно само една бременост за да направи ваков проблем или пак повеќекратните бременности се поголем ризик фактор за спуштање на гениталните органи без шиката? Тешкото породување може ли да доведе до проблеми?
Секако дека повеќе бременности или комплицирани породувања или мултипли бременности се поголем предизвик за структурите кои што ги држат органите. Тоа е докажано дека е така, но не мора да значи. Јас напомнав дека сите личности се различни со своите генетски карактеристики и различен е карактерот на сврзните, на еластичните структури, мускулните структури кои што ги држат органите. Дали тоа значи ако некој доктор има спуштен стомак, нема цврст стомак, исто така е изложен на поголем ризик? Па да, значи спуштањето на гениталните органи, замислете го како хернија, како кила кои што се јавуваат, али ова се кила на генитални органи. Исто и спуштениот стомак може да биде причина на слаба структура која што го држи масното ткиво, или може да биде сопропратно заедно постојана на некоја хернија, на некоја хернијација на било кое ниво, почевши од апаква, значи умбиликалниот дел, доле до феморалниот дел, кој што се дешава. Ние имаме многу често пати пациентки кои што претходно имале некој тип на кила, на хернии, и доаѓаат во повозрастната возраст за некој степен на генитален пропуск. Многу често е тоа. Значи, збориме за една структура на личност која што има сврзни структури кои што се така по-слаби во однос на други некои. Важна е конституцијата. А што е со конституција се вика тоа, да. Што е со дебелината? Дали е таа ризик фактор или пак жените кои што се болни од астма, кои што имаат хроничен бронхитис, постојано кашлаат, може ли тоа да доведе до спуштање на гениталните органи? Да, секако, значи тие се све предизвици на кои што се изложени сите структури кои што ги држат гениталните органи. Ние ја спомнеме генитални органи, него стално треба да имаме обзир дека збориме и за мочниот меур во истиот момент. Он со голема дел од својата површина лежи на предниот зид на вагината и учествува во сите пореметувања што се дешаваат во позициите на органите. Сите овие набројани, астмата, којасно дебелината, значи повисоко на килограми, тешката физичка работа, тешките породувања и сето тоа е фактор кој што се зема во обзир и се допринесува за настанок на некои од овие пореметувања. Значи не збориме само за едно, има различни модалитети и комбинации на пролапси на преден зид со утерус, на заден зид со утерус, само на преден и на заден зид и така натаму и така. Да ги поканиме и гледачите да се вклучат во денешната Телма амбуланта. 3076-677 е телефонскиот број на телевизија Телма. Професор доктор Васив Илиев, гинеколог акушер во Жан Митрев клиник, е гостинот во оваа Телма амбуланта. Тој ќе ги одговори сите ваши прашања, ќе ги разјасни сите ваши, но секако и наши дилеми на темата на кое што зборуваме. Професоре, какви се симптоми може да имаат жените? Зависи ли од тоа во колкав степен е спуштена матката, бидејќи споменавте дека кај млади жени понекогаш се забележува одреден степен на спуштање на гениталните органи. Чувствуваат ли тие нешто? Токму така. Значи, зависно од степенот на спуштање, односно на губење на статичната позиција, нормалната позиција на органот, такви се и последиците. Најчесто поврзани со чувство на болка, односно нелагодност при движење, при некој физички напор, при работа, и тоа повеќе во задниот дел према структурите кои што ги поврзуваат за карлицата и за вертебрата, односно за кишмениот стол. Учеството на бешиката, на мочниот меур во спуштањето на органите стално предизвикува и чувство на појава на испред влезот вагинален, на појава на едно испапчување во кое што се содржи предниот зид на вагината заедно со мочниот меур. И тоа ги обично пациентите највише исплашува, а и у суштина највише смета, посебно за движење смета. Тоа е поврзано и со пореметување на интимниот живот, на приватниот живот, затоа што јас сакам тука сега да нагласам многу често пати, малку зборевме за мочниот меур, кога ќе изгуби својата позиција што е физиолошка, трпи промени во смисол на инервација, во смисол на васкуларна суплај, на васкуларно снабдување и во смисол на капацитет за одржување на континентност. Континентност значи да биде стално во функција затварачот или сфинктерот на мочниот меур во сите позиции на животот. Било да е тоа во одмарање, било да е во напор, било да е смеење, било да е трчање, во сите можни позиции. Значи губитокот на
статиката на мошниот меур, кој што е пропратен со пореметување на некои од гениталните органи, стално може да биде, мислам, најчесто е пореметен некои од овие структури и тоа го реализираат со така наречено постоење на инконтиненција. Значи, инконтиненција доаѓа во моментот кога пациентот е активен, пациентката е активна, доаѓа до губиток на мокрача и односно така значи, при било како физички напор, дури при кивање, при кашлање, при смеење, може да се испушти ниво на урина. При одење може да се, да. Професоре, имаме гледач кој што очекува да се вклучи во емисија, да му дадеме предност и да го слушнеме прашањето. Добар ден. Добар ден. Повелете. Се јавувам од Битола, имам 52. Се јавувам од Битола. Така? Имам 52 години. Така. Последни 2 години нешто ми се случува со мочниот меур, може би ето пред климакс или климакс. Значи еднаш месечно не знам, ама немам издржување на мокрачата. Не можам пример да ја издржам. Може би при циклусот кога треба да мидам, али немам редовен циклус. Ако може докторо нешто да ме упати негде или да ми каже што е проблемот. Така, добро, значи во еднаш, како што ве разбрав, еднаш во месецот не можете, ви се случува да не можете да ја задржите урината? Урината, да, ето тоа еднаш неделно се случува цела недела, може би. Еднаш недел. Треба да миди, да. Добро, ви благодарам за вклучувањето во Телма амбуланта. Професоре, можевте ли да го слушнете прашањето? Малку тешко, али нешто во смисол губење на урина еднаш неделно, тоа е многу... Еднаш во неделата и дали тоа може да е некаков проблем? Па да, али не кажа пациентката со што е поврзано, дали со некоја активност, со однос интимни, со менструален циклус, ако го е менструалниот циклус, менструалниот циклус, имаше сомнеш дека може би е поврзано со тоа. Па да, може да биде, значи пременструалниот циклус и во првите неколку дена постои една васкуларна дилатација, односно една конгестија, викаме ние, на крв во карлицата, која што може да биде причина за такво нешто. И во тој случај тоа е еднократна, да речам, проблематика која што не се повтара података во текот на месецот, во текот на деновите и практично треба се прифати како појава која што многу ретко е ова што го сега спомна гледачката. Многу ретко се дешава, али има податоци такви дека менструалниот циклус, односно таа конгестија карлична може да предизвика ракочност. Професоре, го споменавте пред малку мочниот меур, проблемите кои што се јавуваат кога тој ќе се дислоцира. Се случува ли жените да не можат целосно да го испразнат, па да останува малку урина во него? Се јавуваат ли циститиси, чести инфекции? Токму така, значи кога мочниот меур ќе се дислоцира, односно ќе биде надвор од својата позиција, тој е пропратен со спуштање на предниот вагинален зид и доаѓа до позиција на еден сакус, на една исполчување каде што никогаш не може да се испразни затоа што е под нивото на мочниот канал, на уретрата. И тука доаѓа до задржување на мокрача, односно до некомплетно празнење. Мокрачата е идеална подлога за развој на бактерии. И тука е причина за едни чести, рецидивантни, повторувани, значи, инфекции на мочниот меур, односно на урината. И тоа се доста големи последици на општото здравје на пациентката. Они земаат стално некои антибиотици кои што не можат да бидат трајно решение. Тоа е моментално решение, али поради рецидив на задржување на така наречена рестурина во делот кој што е спуштен од мочниот меур, доаѓа до повторување на инфекции. Често пати уринарните инфекции кај жени се поврзани и со проблеми на промени во вагиналната чистоќа, во вагиналната флора која што постои, бидејќи уретрата, односно мочниот канал кај жената е многу краток, се наоѓа веднаш до влезот во вагина и тука настанува тие трансмисии на бактерии кои што може да предизвикаат чести уринарни инфекции. Една од патологиите која што е многу застапена, ова сега што ја спомнам. А доколку е спуштена бешиката заедно со матката, како можеме да сватиме дека имаме таков проблем? Како изгледа мокрењето? Дали ќе имаме ли промена во млазот? Има ли некаков индикатор кој што ќе ни укаже дека се работи за еден таков проблем? Па, у принцип,
промена на статиката на гениталните органи, на мочниот меор, пациентката е свесна со промена со чувството на болка, со чувството на нелагодност, на исполнетост, при напор при движење, онда мочниот меор дава своји карактеристики, нели? Ние спомнавме инконтиненција, каде доаѓа до губиток на мокрача, неволна губиток на мокрача и до пациентката се осеќа стално во една состојба на да го спречи тоа, оди вољно да го празни мочниот меор и кога нема потреба да го празни, односно кога нема стимуланс да го празни спонтан, и тоа доведува до намалување на капацитетот на мочниот меор. Значи се јавува инконтиненција, често ако збориме за тие што се подискретни спадови, кога спадот веќе во понапредната форма, тоа органите се јавуваат наблизо во вагина или надвор од вагина. И тоа е веќе видливо и дури имаме така наречени појави кога доаѓа до оштетување на ткивото, пошто тоа е во перманентен допир со надворешниот свет, односно со вешот кој што се носи, и доаѓа до стварање на рани или декубитуси, каде што веќе алармантно пациентите тогаш се јавуваат самите со наод дека имаат крварење или дека имаат, јас сум имал пациентка која што дури имало рана на бешиката која што беше отворена од тоа триење со надворешниот беш, пошто целата бешика заедно со вагината и матката беа испаднати. Постојат ли различни видови на уринарна инконтиненција и кои се најчестите кај жените што се јавуваат како резултат на спуштена бешика? Да. Малку појаснување сега, значи мочниот меор кога се раѓа човекот, жените кога се раѓаат, во првата година нема чувство на нагон за мокрење, односно настанува развој на центрите кои што треба да информираат дали е мочниот меор полн или е за празнење. Во првата година тоа треба да созреат и треба да дадат информација да мочниот меор биде испразнет во адекватни услови, на адекватно место и по хигиенски нормативи. Во текот, значи за да се тоа и регулира, јас спомнав преска, најважно е добра инервација, нормална инервација која што треба да постои, добра васкуларизација. Значи инервација, професоре, значи нервните ткива добро да функционира, така? Точно така. Васкуларизација се крвни садови, значи е снабдено со крвните садови да снабдуваат, за да искануваат ткивата и мускулатурата да биде активна, односно да биде побрзана во својата функција со нервните импулси, со нервите што овозможуваат чувство и сознание за полност, односно за потреба од празнење. И тие се тие структури што треба да бидат во идеална сооднос, идеална сообразност за функција, за да се обезбеди континенција, да се обезбеди дека мочниот меор во сите услови ќе биде затворен, ќе нема да доаѓа до губиток на мокрача, а тогаш кога е потребно, истото ќе се реализира на адекватни места, хигиенски и социјално прифатливи. Кои се проблеми што настануваат во текот на животот на жената најчести? Тоа се така наречена стрес инконтиненција. Тоа е она што пред малку го спомнав, кога доаѓа до губиток на мала количина на урина во текот на напор, во текот на смеење, во текот кашлање, при трчање, при сексуални односи, и тоа е така наречена стрес инконтиненција на урина и таа е најчеста кај жените. Втор модел на инконтиненција, втор тип на инконтиненција на урината, на мокрачата е така наречена ургентна инконтиненција. Тука веќе доаѓа до проблем на инервацијата. Инервацијата е оштетена, најчесто диабетичари, трауми, пролапсот ги оштетува, исто така инервационите импулси што треба да сугерираат полност, односно потреба од празнење. И доаѓа до еден момент кога мочниот меор и мускулот на мочниот меор не може да биде контролиран вољно. Едноставно тој самиот спонтано реагира, се контрахира, се стега и доаѓа до губиток на мокрача и настанува така наречена ургентна инконтиненција. И ова е често кај жените, али не толку колку стрес инконтиненција. И сега имаме еден трет тип, тоа е мешавина на овие два. Има пациентки кои што ги имаат и двата типа на инконтиненција и тогаш практично ги има пореметување на нервно-импулсната когнитивна функција, односно потребата за вољно контролирање, губиток при напор на урина и тоа е така наречен мешан. Има уште една група на инконтиненција која што е причина, последица на некои неуролошки заболувања.
И тоа веќе се разликува и тоа се вика неурогена пешика или неуроген мочен меур, каде што причината за упиток на урина е последица од некое невролошко заболување, значи некој знак, некој последица која што е поврзана со генерално општо главно заболување и тие се третираат како невролошко заболување. Тоа се тие типови кои што постојат. А што е со трудниците? Зошто тие понекогаш не може да ја задржат урината во бременоста? Дали е тоа инконтиненција? Па инконтиненција е, али кога е поврзана со бременоста, во текот на бременоста, значи хормонскиот наплив, онда јас спомнав дека 10 до 12 пати зголемување на волуменот на утерусот на матката, исто така врши голем притисок врз бешипета. Онда зголемена проток на крв, васкуларизација, една енормна во карлицата која што постои во текот на бременост, сето прави до дисторзија на сите овие функции на мочниот меур. И ние со внимание ги прати на пациентите постпартум, значи од кога ќе се породат такви пациентки, дали доаѓа до повлекување на сите тие симптоми, односно на тие проблеми, и често пати тоа станува сасвим нормално, после тоа се враќа. Додоколку продолжи, тоа значи дека постоела локус минорис, била тоа значи слаба точка во функцијата на мочниот меур, кој што само како провокатор била бременоста да се реализира, односно да се изрази и да почне да биде како една наод кај пациентката кој што ќе остане траен. Али тоа настанува тек после породувањето и после завршување на леунство. Имаме гледач, да му дадеме можност да го постави прашањето. Професоре, се надевам дека ќе можете да го слушнете. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Поздрав до студиото, поздрав до професорот. Едно прашање, за мене е сложено, а може и ќе биде просто прашање. Сакам да го прашам професорот. Многу често ме тера на мокрање и верувајте да застанам јас до чешма. Уште не сум ја пуштила чешмата, ја осеќам дека ќе измокра. Во што е проблемот? Добро. А до сега не сум била нигдека за да се испитам. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Професоре, го слушнавте прашањето? Да, убаво и убаво си образложи госпожата. Ова е типична ургентна инконтиненција. Сите наводи што ги она спомна се карактеристични знаци што се манифестираат и треба да се направи еден преглед прво, да се види дали постои статички, односно некој тип на пролапс, онда треба да се направи уринокултура. Јас сакам да потенцирам сега дека уринарната инфекција може да биде провокатор на вакви чувства, односно да делува негативно врз терапијата која што евентуално би ја спровеле, затоа што бактериите лачат токсини кои што го иритираат мускулот и без можност за контрола војна мускулот работи, односно контрахира се и дава такви моменти на инконтиненција. Значи пациентката може да направиме еден преглед, ќе направи уринокултура или може да дојде веќе со направена уринокултура и после тоа треба да ординираме терапија. Постои терапија за ова, медикаментозна е терапијата за ова емитување. Се работи за така наречени мускарински блокатори терапевски, сега има и повеќе нови генерации на препарати, така да тоа ќе биде решено. Ова пореметување, односно ова ургентна инконтиненција е многу честа кај диабетичари, кај пациенти со дискуси, односно со пореметувања во дискусите на како вертебрата или на кичмата, на кичмата, значи на кичмата, дискуси на кичмата кога се пореметуваат, тие губат статичкиот момент и вршат притисоци врз нервите кои што учествуваат во инервацијата на мочниот меур жената и така натаму. Ајде тука да погледнеме еден блок реклами, а виднаш потоа продолжуваме со уште многу факти поврзани со состојбата за која што денеска зборуваме. Останете на Телма. За проблемот што не е така редок и од кој што страдаат многу жени, спуштената бешика и спуштената матка, денеска зборуваме со професор доктор Васил Илиев, гинеколог акушер во Жан Митрев клиник. Професор, имаме гледач кој што се надевам дека се уште на линија, бидејќи причека малку за време на рекламите. Ајде да го вклучиме. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете.
Ајно, поздрав прво до вас и до вашиот гостан. Јас имам некое малку инако прашање до сега. Јас сум веќе направена од инконтиненција на пешика. Добра. Па сакам да го прашам професорот доколку може да ми одговори како понатаму во однос на работните обврски дома, работа, во однос на пешачење, дигање тешки работи, вршење комплетна сите тие функции што до сега сум ги работила, како понатаму според него. Значи јас имав инконтиненција, неволно испуштање на бешиката, таа ми е подигната и сега како понатаму. Добро. Ви благодарам за вклучувањето во емисија. Професоре, има ли некои посебни практики што ги препорачувате за жените по направен зафат во кој што е подигната бешиката? Да, али многу е важно кој зафат е направен. Значи, има цела палета на запати кои што се направи, се аплицираат при вакви состојби. Ја претпоставувам тоа било за стрес инконтиненција на урината. И доколку е тоа добро направено и квалитетно направено, пациентката треба да продолжи со нормалната живот и нормалната активност. Затоа и аплициран таа интервенција што е. Се разбира да води рачун во смисол, јас стално напоменувам дека обстипацијата е многу лош фактор за општо за статиката и за инконтиненцијата. Потоа, дигање на тешки предмети треба да има техника на дигање каде што не се наведнува пациентката со кичмениот столб, него колената ги витка и со исправање на колената го подигнува материјалот. Тоа е многу важен момент и практично доколку интервенцијата била како што треба, може да се живее и да работи и да се однесува најнормално во животот. Имаме уште еден гледач. Добар ден за него. Добар ден. Повелете. Јас сум пензионерка веќе. Така. И во млади години бев на контролен преглед, ако се сеќава докторот, не знам, една барака имаше на клинички центар и таму одевме на контрола. И тогаш уште ми рекла дека во старост може да имам проблем со пуштање на урина, не сакајќи. Јас од тогаш редовно си одев на контрола на гинеколог и све, немаше проблеми, али во последните години добив и шеќер и притисак, ми почина мајка, па лани ми почина сопругот и добив шеќер, притисак, срцето го оперирав, сите тие стресови, не знам, можда и од лековите. Јас можам да издржам урина по 4-5 сата, али веќе после доваѓање дома, кога сакам да одам веќе у весе, од вратата до купатило веќе пуштам. И тоа ме плаши, а осеќам и секогаш гледам за простата и кај мажите, викам дали има и кај жените такво нешто, бидејќи и јас тај проблем го осеќам. Диуретик више не употребувам, малце поретко се случува сега тоа. Така, но сепак проблемот ви перзистира, присутен и сега ви интересира што може да се направи. Ви благодарам. Сега што може да направам, не сум била на гинеколог од 3 години. Добро. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Професоре, повелете. Да, ево, ова е уште еден пример. Пред малку имавме случаи каде што ургентната инконтиненција, посебно кај пациентки со дијабет, или уште ако тој не е добро контролиран, настанува оштетување на нервната supply, нервите што го контролираат функцијата на мозочниот мелод. И он видите, значи пациентката вика чим дојде дома дека има потреба хитно да тоа реализира, затоа тука се ствараат така наречени рефлекси кои што не се свесно контролабилни и она нема капацитет да го тоа инхибира. Треба да направиме преглед, треба да направиме уринокултура и да се договориме за контрола на дијабетот и евентуално терапија. Некој од палетата на препарати кои што се користни за вакви случаи би биле соодветни за пациентката. Стално постои денеска и комбинација на тие мускарински со алфа блокери и така да ќе може да се тоа регулира да го подобри квалитетот на живот. Значи не знам, општо не има доволно свест за комплексноста на функцијата на мозочниот мелод. Таа е изузетно комплексна функција и е многу сензибилна и лесно се оштетува. А едно оштетување е како циркулус вициозус, после доаѓа до дополнителни оштетувања, затоа што замислете еден мускулен орган кој што се полни, треба да биде приморан да не се празни. Срцето се полни, ама веднаш се празни.
Тоа е мускулен орган. А ова е мускулен орган што се полни и треба 3 сати, 2 сата, 5 сати адекватно да трпи полнење без да се испразни. И токму тоа е совршенството на невролошкиот компонента во функцијата на мышцата. Уште еден гледач. Се вика compliance. Уште еден гледач, професоре, сака да постави прашање. Ајде да го вклучиме во програма. Добар ден. Добар ден. Повелете. Да го прашам докторот. Јас сум повеќе пати оперирана од карцином на бешика и имам инконтиненција со премисол, воопшто бешиката веќе не може да се помни и затоа морам да се оперирам. Дали има лек за оваа ситуација? Добро. Професоре, можете ли да го слушнете прашањето, бидејќи не се слушаше добро? Колку што разбрав, бидејќи јас не слушнав се, се јави гледачка која што имала карцином на бешиката, оперирана и од тогаш има уринарна инконтиненција. Значи мочниот меур веќе не е во состојба да ја држи урината. Постои ли начин да се реши овој проблем? Сега, многу е важно дали кај малигни заболувања, често пати покрај операцијата пациентите имаат и радиолошко, односно зрачење. И тоа е важно да се знае дали имало или немало. Без обзир дали имало и да немало зрачење, радикалните операции карцином се доста широки. Значи, зафаќаат зона каде што паѓаат и нервите, кои што ја снабдуваат бешиката, односно мочниот меур. И треба да се евалуира, да се види кој степен на зафатеност во тој случај дојдено, односно до оштетување на нервите настанато и да се даде терапија. Не, вака е многу тешко да се прогнозира. Мислам дека често пати доколку не е уништена комплетна транспортната нервна функција, импулсната нервна функција, може да се помогне значително да се подобри квалитетот на живот. Ајде да слушнеме уште едно прашање од гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ако може со докторот да спорам? Секако повелете едно прашање можете да поставите. Ама да заврши докторот. Јас ќе ве молам да не слушате во слушалката и на таков начин да комуницирате со нас. Го следите вие сигналот по телевизорот, таму оди со доцнење. Значи, кој е вашето прашање? Ве слуша докторот. На телевизија, да зборувам, може? Така, да. За тврда столица. Добро. На 3-4 дена да се искача, што можам да направам? Спуштена ми е бешиката. Како да кажам? Така, бешиката. Добро. Да. Ви благодарам за вклучувањето во Телма амбуланта. Докторе, го споменавте проблемот со обстипацијата. Да, ево, ова е уште еден од тие моменти. Поврзани ли се? Обстипацијата, да, апсолутно. Евакуација на обстипациони празнења е поврзана со големи напори. Кои што структурите многу често пати, посебно во возраста каде што нема естрогени, односно посменопаузални состојби, не може да ги издржат и доаѓа до поголемо или помало спуштање на гениталните органи и на мршниот меур. Да, треба да се регулира со модел на исхрана, со помошни средства суплементарни кои што постојат обстипацијата и треба да се реши пролапсот, треба да се реши затоа што тој по друга страна има vice versa делување врз структурите што го контролираат дебелото црево. Кога има пролапс, настанува искривување на патот на нервите и на крвните садови. И тие што го контролираат контрактибилитетот, мотилитетот на дебелото црево за празнење се пореметени. И еден од причините што настанува обстипација покрај моделот на исхрана е и токму овие пореметувања во крвното снабдување и во инервациониот момент на дебелото црево. Кога се коригира пролапсот, тие се коригира, никогаш не е 100%, али во задоволителна мерка да се олесни обстипациониот момент. Професоре, денеска навистина голем интерес од страна на гледачите да постават прашање и да добијат одговор од вас. Еве уште едно, ќе дадеме предност на гледачот. Добар ден. Добар ден. Повелете. Би сакала да прашам, правена сум пред 3 години од спуштен бешиката, инконтиненција, пред 3 години, ама повторно ми се, мислам тоа неуспешно, повторно ми е спуштен мочниот меур, повторно не можам да издржам.
мокрачата, Така, и сега што понатаму, дали може да се реши? Во Систина прави операција. Така, добро, не е ни важно сега каде и како, битно е како да се реши понатаму проблемот. Ви благодарам за вклучување во Телма амбуланта. Повелете, професоре. Има често пати така наречени рецидиви и на пролапсот и на инконтиненцијата. Зависи, ја не знам што е работено, но постои можност за корекција во секој случај. Во палетата, во широка палета, јас можда ќе се знаете, преку 100 различни типови на операции за инконтиненција и пролапс се публикувани и практикувани и во историјата на ова заболување. Во моментот, во светот, така наречен златен стандард, постои една минимално инвазивна интервенција, каде што се коригира и позицијата на мочниот меур и на вагината или на утерусот, на матката ако треба, и се коригира функцијата на затварање на мочниот меур, значи сфинктерната функција. Тоа е мала интервенција која што се изведува за еден ден пациентката останува во болница, се изведува трансвагинално и се поставува една трака која што врши функцијата на сфинктерот, на затварачот на мочниот меур. Значи пациентката треба да се погрижи за корекција додека тоа не е авансирало. Авансирање значи дека кога веќе постои тенденција на појавување на рецидив, тие поради земјината тежа, како сите херни, сите кила, има тенденција на прогресија. И прашање на време кога прогресијата ќе заземе поголем степен. Обично така, тоа е патот. Професоре, што се е потребно да се направи за да се постави диагноза? Спуштена матка, спуштена бешика. Дали понекогаш се доволен разговор со пациентката, рентгенска снимка ќе даде ли одговор или е потребно нешто посложено? Значи, во секој случај добар разговор, видите пациентите што имаат вакви проблеми се многу добри, изнесуваат своите проблеми многу кристално јасно. Они практично водат кон диагностика. Јас сум изуzetно изненаден колку точно ги кажуваат своите знаци, симптоми, проблеми кои што ги провоцираат спуштањето или инконтиненцијата заедно. Иначе, урогинеколошки преглед се прават во текот на тој прави гинеколошки, па потоа се приоѓа кон урогинеколошки, со тоа што се прават неколку тестови со валви на истото место каде што се направили гинеколошкиот тест, се прави провокативен тест, да се види дали постои момент и каков е степенот на спаѓање на органите, и провокативен тест за да се види дали постои така наречена стрес инконтиненција, односно дали постои задоволителна сфинктерна функција на мочниот меур. Потоа се приоѓа кон ултразвучен преглед и ултразвучен преглед се лоцираат позициите на мочниот меур, на органите генитални, на вагината и така натака. Тоа е во најголем број случаи доволно за поставување на диагноза. Инконтиненција постои и од друг тип. Сега јас не знам дали има време да го спомнеме, постои инконтиненција каде ова се све трансуретрални инконтиненции. Постојат инконтиненции кои не се трансуретрални, например инконтиненција кога постои фистула. Зборот фистула подразбира отвор кој што бешиката комуницира со вагината. Може да настане поради некоја заболување, поради продор на тумор, поради зрачење, поради породување, да се обстетрички фистули, и тогаш настанува комуникација, патолошка комуникација, каде што мокрачата не проаѓа кроз каналот може, него проаѓа директно тече во вагина. Тоа се така наречени инконтиненции вануретрални или неуретрални инконтиненции. А постојат ли некакви вежби за зајакнување на карличното дно, со кои што делумно или пак целосно би се решил проблемот? Постоја, да, апсолутно познати се, ги има сега веќе во сите овие веб страни каде што се советува, ги именуваат како Кегелови вежби, нели? Тоа веројатно се чуле сите овие што се заинтересирани пациенти што имаат проблем. Треба да се нагласи дека почнување на Кегелови вежби, кога веќе имате спад на мочниот меур или на гениталните органи, не можат да допринесат за подобрување на состојбата, затоа што тука е изгубен капацитетот на мускулите на срдното ткиво за подобрување. Тие треба да почнат да се применуваат од раната младост. Дури ја би рекол, веднаш после породувањето треба да се почне со тие вежби и тие се многу здрави и добри за засврстување
на дното на карлицата. Карлицата дно е едно комплексно дно, каде што има неколку вида на фасци, викаме на срдно ткиво, па мускулно ткиво и така натака. Значи, има вежби, немаат штета никаква, али не го решаваат проблемот тогаш кога проблем веќе е настан. Но нема ни штета од нив, предпоставувам. Апсолутно. Може да доведе да не се влоши проблемот? Може да доведе да одложат, да не се влоши проблемот. Да се одложат. А ако се почнат од млади години, значи да се почнат тогаш кога проблемот веќе не е постои, односно кога е нормален наодот, onda веќе има значително превентивно дејство. Значи, што порано. Во зависност од што се прави одлуката дали жената ќе има оперативен зафат за подигање на органите или пак ќе се проба на некаков друг начин? Значи, пред се треба да биде случајот операбилен, значи треба општата кондиција на пациентката да биде во таква задоволителна состојба што може да поднесе анестезија и операција. Тоа е основно. Таму каде што не може, викаме дека случајот не е операбилен, се применуваат така наречени прстени, песари ги викаат, и тие се наменети само за корекција, на привремена корекција, додека пациентот не стане операбилен. Значи се превземаат мерки за корекција на параметрите кои што остапуваат, кои што спречиле да биде операбилен, и тогаш се встава тој прстен за да гениталните органи, односно бешиката ја врати ин вагинам, што викаме, за да не направи поголеми пореметувања во смисла на рани, на крварења и на така натака. Иначе, дали ќе биде операбилен или не, зависи од степен. Највише од степенот зависи. Степенот кој што е прв степен на пролап, значи постојат 3 грубо земено степени, може да се третира конзервативно и да се одложи интервенцијата. Веќе вториот степен е дискутабилен, затоа што во вториот степен кога ќе се јави во години кога постојат физички активности, е поприличен проблем за квалитетот на живот. Јас сакам да напоменам дека една инконтиненција во голема мера го руши интимниот живот. Во голема мера. И тоа е, мене ми е некогаш и криво, имаше интервју кај што и намерно така рекол да биде насловот дека не е нормално да се подмочувате, ако сте родили, не е нормално да останете мокри. Да, и постои убедување дека тоа со текот на годините е нормално, ако сте родиле 1 до 2 деца и се подмочате, особено при напор, при смеа, дека тоа не е така страшно. Но и ве се појаснувате дека апсолутно тоа не е нормално. Тоа е апсолутно заблуда, ама апсолутно, тотална заблуда. Ја ве молам, имам среќа да работам и надвор од Македонија и не знам, за корекција на еден степен на пролапс имав пациент по 92 години. Ете тоа ако нека биде пример. Така. Се јавуваат ли кај нас жените на време? Се срамат ли од својата состојба? Зборуваат ли за тоа што им се случува? Постои чувство дека тоа е нормално, тоа треба да се прифати, секоја жена, не знам, ќе го тоа толерира затоа што родила или затоа што веќе има години и така натака. Тоа е тотален погрешен став. Второ, има срам во смисол на подмочувањето, значи стрес инконтиненцијата и другата тип на ингургентна инконтиненција ја сваќаат како срамно заболување. Тоа е исто како сите заболувања. Нема никаква разлика, баш е тоа заболување кое што во денешно време и постои и адекватен третман и е многу голема штета да се трпи такво пореметување на животот, како интимен, така и општествен и секој. Ја имам пациенти што се срамат да идат во автобус поради тоа што носно мирисаат на урина. Така. Ја тоа никога слушам. Така, тоа е исклучително непријатно. Да, апсолутно. И јас сакам да напоменам дека урината има киселина, урична киселина, која што прави иритација на кожата. Имам пациентки кои што доаѓаат со иритација на кожата, која што кога ќе трае многу долго време, може да биде, не значи дека е, да предизвика и промени од неубав карактер на која. Така, значи затоа навремено треба да се реагира, навремено да се спречи. Апсолутно, посебно што денеска постои адекватни еднодневни тераписки интервенции или па медикаменти кои што се успешни и кои што ги имаме и кај нас сега веќе сите типови на генерации за
контрола на функцијата на мочниот мел кој што се давели. Мешаната инконтиненција што ја спомнав пред малку, значи кога постои едниот и другиот тип на инконтиненција, често пати кога се коригира стрес инконтиненцијата доаѓа до значително подобрување на ургентниот момент. Доколку тоа не настане, веќе терапијата е скоро 100%. И моето последно прашање за денеска, доколку некоја жена се соочува со ваков проблем, кому да се обрати? На гинеколог, на уролог? Еве во Жан Митрев клиник има центар за урогинекологија. Токму така, имам центар за урогинекологија, јас сум гинеколог, јас сум субспецијалист урогинеколог. Нека повелат ако има проблем некој во секој момент ќе видиме за што се работи и располагаме со најсовремена методологија на диагностика и на третман во таа и во сите други области што се однесува до гинеколошката хирургија, али пред се диагностиката е суштествена затоа што адекватна диагноза дава адекватен третман и со тоа задоволителен резултат. Така, точно. Тоа е тајна. Тоа е тајната, раната диагностика, точна диагностика и квалитетен третман на крајот. Професоре, ви благодарам за денешното гостување во Телма амбуланта. Поздрав. Почитувани, ова беше се во денешната емисија. Гостин ни беше професор доктор Васил Илиев, кој што работи во Жан Митрев клиник. Се надевам дека добивте низа корисни информации кои што секако ќе ги примените. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте и останете во добро здравје. До гледање.